Професор и познавач од повеќе европски земји беа во посета на училишниот центар Мошап Јаде во Тетово. Се запознаа со начинот на предавање во ова техничко училиште и со примената на дигиталните методи на работа со учениците. Искуствата од своите земји и училишта им ги пренесува на своите колеги од Тетово. Највпечатливо за нив е што кај нас за техничките смерови се заинтересирани многу малку девојчиња. Беше многу убаво да се види ова училиште. Гледам дека овде има многу активности. Забележав дека има многу малку ученички. Така е речиси во секое техничко училиште. Има повеќе машки ученици. Но во Холандија се обидуваме да го смениме тоа. Сметаме дека и девојчињата имаат квалитети за добро да работат со техника. Можност да отпатуваат во некои од европските земји и да се запознаат со нивниот начин на работа во техничките училишта, имали и ученици и професори од ова училиште. Целта беше да се запознаат со наставните програми, со начинот на работа во нашето училиште. Нивнен акцент им беше употреба на дигиталните медиуми во наставата. Понатаму договоривме одредени соработки за учество на заеднички проекти во иднина и се надеваме дека дел од нив ќе бидат успешно реализирани и нашето училиште ќе ја продолжи таа линија во која имавме голем број на проекти кои беа и во интерес на наставниците, и во интерес на учениците. Учениците имаа можност да посетат одредени училишта низ Европа. Посетата беше реализирана во рамки на проектот «Надминување на граници», во чија реализација е вклучен Институтот за развој на заедницата од Тетово. Целта на проектот е да размениме мислење и искуства за дигиталните методи на работа со ученици, за сите оние кои што сакаат да се стекнат со дополнително знаење. Тука со нас имаме гости, односно партнери, кои што доаѓаат од Кипар, од Италија, од Обединетото Кралство, имаме од Малта и кои што е носител на проектот и навистина представува убаво и чувство и задоволство да се биде тука во училиштето, каде што може да видиме навистина иновативни практики, одличен пристап за работа и во формално и неформално образование. Проектот се спроведува во рамки на програмата Erasmus+, поддржана од Европската комисија.